Иако оптималните рокови за сеидба на оризовата култура се до 20 мај, сепак реално сеидбата се очекува да заврши до крајот на месецот. Тука и таму се јавуваат проблеми, особено со насочувањето на водата во поедини проблематични полиња, меѓутоа во глобала засејувањето на површините се одвива според потребната динамика. Вообичаено, последни вода ќе добијат и ќе сеат земјоделците во атарите на Кучечино, Соколарци и на другите села. Според информациите од Водостопанство, засега вода е пуштено по десниот магистрален канал со седумдесетина проценти од капацитетот. За неколку дена се очекува да се оспособи и стави во функција и левиот магистрален канал, преку кој ќе се настојува водата да стигне до нивите во Кучичино. Оптимизмот, меѓу другото, се заснова на доброволните резерви вода во акумулацијата Калиманци, која речиси полна. При тоа и дотокот е мошне поволен, што овозможува баланс помеѓу влевањето и испуштањето во и од браната. Инаку сеидбата доби на динамика и со затоплувањето на времето, кое е предуслов за квалитетно поникнување на семето и оптимална вегетација.